Почитувани граѓани, неспособноста и бизнис интересите на ВМРО-ДПМНЕ е единствената причина за колапсот што му се случува на јавното сообраќајно претпријатие. Ова е документ, дел од договорот за гориво за потребите на јавното сообраќајно претпријатие. 14,5 милиони литри дизел гориво јавното сообраќајно претпријатие ќе набавува по цена од 100 денари за литар плус 18% ДДВ, односно за 118 денари за литар. Вредноста на договорот е 1,71 милијарда денари со ДДВ или скоро 30 милиони евра. Цената на дизел гориво денеска изнесува 86,5 денари со ДДВ за литар, а дневната потрошувачка на гориво на јавното сообраќајно претпријатие е помеѓу 25 и 28 тони. ЈСП дневно прави загуби од 1 милион денари или месечно околу 500.000 евра. Ова е класичен пример како се испумпуваат пари од граѓаните и пример како јавното сообраќајно претпријатие влегува во загуба. Каде завршува разликата од реалната цена и цената утврдено во договорот, која е далеку повисока? Одговорност за овој класичен пример за расипничко трошење на народните пари треба да понесе Управниот одбор на јавното сообраќајно претпријатие, чии членови се главно активисти на ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани, со вакво неодговорно расипничко раководење, јавното сообраќајно претпријатие е во колапс, а градот влегува во банкрот. ВМРО-ДПМНЕ и нивната градоначалничка Даниела Арсовска му приредуваат нова катастрофа на град Скопје. Со денови, јавниот превоз е во колапс, а граѓаните не можат навремено да ги завршат своите обврски. Наместо да понудат решенија, ВМРО-ДПМНЕ и Арсовска, кои ја имаат власта во градот Скопје, меѓусебно се препукуваат за рацете во медот, додека проблемите на граѓаните ги забораваат. ВМРО-ДПМНЕ е најголемата непогода што му се случува на град Скопје. Ви благодарам.